Господине Заев, јас мислам дека ви е непријатно да одговарате во име на вашите министри, но ете, ве довеле во таква ситуација. Значи, рековте дека е точно. Да, јас го базирам прашањето врз основа на медиумски вести. Немаме ние како пратеници од опозицијата, ние немаме друг начин на кој што би се информирале. И затоа е оваа алатка да прашаме нешто што дури може би неточно, па вие сте тука тие кои што треба нам да ни кажете да, тоа е точно или да, таа вест не е точна. Ако не се медиумите, ние не можеме да разбереме за што всушност се работи. Ве слушав внимателно и повторно спомнувате флоскула бугарски фашистички куршум. Господине Заев, јас колку што знам, ние досега во историјата, и вие, и јас, и сите ние тука присутни, сме учеле дека бугарите биле окупатори. Во Прилеп има музеј. Се ќе срушиме, ќе го менуваме тоа. Значи да не навлегуваме во нешто што е факт. Нешто што е неспорен факт. Јас прашав, кои се тие учебници, а вие во вашиот одговор стрикно се врзавте за историјата. Значи пак има нешто. Дали не е факт дека бугарите биле? Дали тоа не е факт? Јас прашав кои се тие 30 учебници и дали вклучително е тука и историјата. Може би двете комисии ќе имаат најголема борба за историјата. Не велам дека не, впрочем и тоа е и спорот, суштината на спорот. Но останатите 30 кои се? Што ќе менуваме? И вие постојано говоревте и говорите се уште дека сте транспарентни, но кога доаѓа моментот нам како на опозиција да ни одговорите, некако ги извртувате работите, велите дека ние паушално говориме, не говориме паушално. Сум слушнала вест и како пратеник ме интересира и на крајот на криштата како македонец, како македонка, ме интересира што ќе се менува. И верувајте, и граѓаните ќе интересира што ќе се менува. И сега вие од целата лепеза на прашања, на одговори кои што можевте да ми ги дадете, имавте простор да ми ги дадете, вие велите бугарски фашистички окупатор. Мисла, куршум. Да, се извинувам, куршум. Сега јас довршите, како да ви кажам се, не можеме ние да менуваме историјата. Фактите се неспорни. Благодарам. Еве да оставиме на комисијата да видиме докаде и како ќе одат и течат работи. Благодарам. Не сум задоволна од одговорот. Вие опширно одговоривте, но не кажавте ништо. Благодарам.